Добар ден, ве поздравувам во уште едно ново издание на Тилма Амбуланта. Денеска нови минути за нова едукација. Ке зборуваме инспирирани од денешниот ден, 21 март, светскиот ден на лицата со Даунов синдром, меѓутоа инспирирани од месецот февруари. Поточно 28 февруари беше денот за ретки болести, а годинава со една интересна кампања целиот месец, впрочем секој ден беше прикажувано барем во рамки на нашата емисија видео со цел нели да ве запознаеме малку повеќе со ретките болести. Знам дека постојат за жал многу семејства и во Македонија и во светот кои што имаат во своето обкружување блиско или пошироко лице кое што има некаква ретка болест. Еднаш споменавме, убаво е да сте ретки, но да ве знаат барем поубави работи. Денес во Македонија и изминатиот период може би е многу потешко да се дојде до дијагноза, да се дијагностицира нели вистински за каква страст на состојба станува збор, за понатаму да има и посоодветно лекување. За жал се уште постојат и болести за кои што нема соодветни лекови. Лицата едноставно со ретки болести лутаат во здравствениот систем во Македонија. Ке се обидеме денеска една ваква проблематика да ја отвориме и ќе ве поканам и вас гледачите да бидете дел од истата. Се разбира доколку имате прашање со слична цел да ви го одговориме во рамки на истава емисија. Би сакала да ги поздравам моите денешни соговорници. Нема да ми замерите, ќе почнам со дамата Весна Алексовска, инаку председател на Сдруженијето Живот со предизвици, сдружение кое што и тоа како се залага нели Весна за оваа проблематика за која што денес зборуваме, и професор доктор Велибор Тасич, инаку педијатар, детски нефролог од клиниката за детски болести во Скопје. Добре ни дојдовте. Благодариме на поканата. Добри ли сте, доктора? Супер. Се надевам дека ќе вака една позитивна вибрација, ќе пратиме добри пораки. Ќе почнам од Весна. Весна, како е во здружението, од кога постои ова здружение, зашто се залагате и дали од самите почетоци, бидејќи она што успеа вчера кај вас на страната да го најдам се огромен број на информации. Тоа значи веројатно дека од почетоците до сега има некаков напредок во целава наша земја кога станува збор за ретки болести? Дефинитивно дека има напредок. Ние го отворивме здружението 2009 година, тоа се собравме неколку пациенти и родители. Сфативме дека никој нема да се залага за нас ако ние не го направиме тоа. За жал. Да, и па тешко беше со оглед на тоа дека во Македонија и тогаш и сега постојат многу различни здружения, но сите се за некоја специфична болест. И кога од нив би побарале помош за друга болест, тие викаат, па извинете, ама ние се залагаме еве за оваа болест, не можеме да се нафаќаме за други. Оттаму беше и одлуката кога го основавме здружението, никогаш да не одбиваме никој, туку да ги прифаќаме буквално сите ретки болести што ќе дојдат до нас, па дури и во текот на времето даваме совети и ги насочуваме и луѓето и пациентите кои се уваат со некои други болести кои не се ретки, туку се чести. Но доколку знаеме информација или знаеме кој може да им помогне, да, им излегуваме во пресред, затоа што сфативме дека во Македонија она што е најважно и она што недостигаше беше комуникацијата. Вистинските информации на вистинско место да стигнат до вистинските луѓе. Токму тоа фалеше и токму тоа се обидуваме ние како здружение да го дадеме. Значи буквално сме еден информационен сервис, од насочување кон институции за документи, за доктори, за совети каде да најдат информации, да им се преведат информации. Тоа е резултат на тоа лутање во системот, точно, кај нас во Македонија? Да, да. Мислам, еве и вас кога бев дијагностицирана, значи буквално за мојата болест на гоше немаше никакви информации во Македонија. А може да замислите, тогаш немаше ни интернет. Па, да. Самата потрага по информации беше ужасна. Сега е многу полесно со интернетот, но од друга страна е потешко, затоа што многу луѓе можат да стигнат до многу погрешни информации. Денеска па и се е достапно нели на интернет, што велите на доктор Google. Па често многу луѓето... опасно. Така, многу опасно. Доктора, се соочувате со такви муабети? Се слагам, апсолутно се слагам. Значи интернетот ви е една шума на информации, но што ќе прочитате на интернет? Само јас имав личен проблем колон канцер, па не читав многу на интернет. Сепак на колегиве професионалци
професионалци се освен на стручни лица, знаете, зашто имате од дијапазон од многу лесна до многу тешка болест. Mm-hmm. Знаете како е психолошки притисок, како јас како доктор, а заболи, камоли некое лице што е лаик. Да, апсолутно се сложувам дека е така. Mm-hmm. Висна, може ли малку да доловиме вашата приказна пред гледачите, бидејќи вие јавно зборувате за вашата ритка болест, тоа е гоше, во моментов одат и некои инсерти кои што се конкретно за таа здравствена проблематика, дел од видеата кои што ги имитувавме цел месец февруари. Вие на почетокот имавте погрешна диагноза, тоа значи и погрешни лекарства. На почеток самиот матичен лекар сметаше дека се работи за некоја лесна анемија, па нели добивав различни витамини. Тоа не е некоја страшна терапија, витамините до ден денес ги пијам затоа што се потребни како такви, но подоцна кога се вида дека не се поправа самата здравствена клиничка слика, се сомнева и на леукемија и на многу други работи, затоа им изедоа коски на сршна детска клиника кога отида. Колку време траеше тој процес додека нели се испитуваат работите? Па, мислам дека кај матичниот лекар помина околу 2-3 години додека се свати дека состојбата не се подобрува и дека мора да се превземат други мерки да се испрати на специјалист, така да ме испрати на хематологија. Да, доктор Зисовски беше многу брз. Значи, веднаш направи биопсија, се сомневаше во гоше, затоа што и предходно имаше кај него пациенти. Само што во тоа време ги нема информациите дека болеста на гоше има широк диапазон. Значи, имате тип 1, тип 2, тип 3. Со тип 2 многу брзо се умира во први од 6 месеци до 2 години, отка, значи веднаш откако ќе се роди пациентот. Со тип 3 има невролошки пациенти, а тип 1 е најлесниот тип, но и внатре има многу различни, дали ќе биде посериозна или поблага самата состојба. Така што тој мислеше дека прогнозата ќе ми биде лоша и дека ќе настапи смрт веројатно за некоја година. За среќа преку МАНО, преку Ефремов, во Холандија побаравме информации, се направи генетска анализа таму и испратија информации дека ова е болест со која се живее и за која има лек, всушност. Соодветна терапија? Да, соодветна терапија која не беше достапна во Македонија. Државата не сакаше да ја истата да ја плати во тоа време. Имав 7 години. 91 година беше тоа. Терапијата државата ја плати дури во 2015 година. Може да замислите колков период на исчекување и на проблеми се тоа. Но тоа е реалноста на светот на лицата со ретки болести, така? Да. Постојано се чека на терапија, на ликови. Морам да кажам дека состојбата е подобрена. Значи, ако ја споредиме еве 2009-та со 2019-та, во овие 10 години, значи имаме над 30 ликови во програмата за ретки болести. Да, се уште одат бавно некои административни работи, се уште има некои административни пречки и нормално финансиски пречки. Но доброто е што Министерство за здравство како институција се доста отворени за да ги слушаат проблемите на пациентите и на семејствата. Имаат редовни средби со сдруженијата, значи не одбиваат да речат па сега немаме време за вас. Значи ги слушаат работите, ги запишуваат, па и ние им ги носиме нели на писмено и се до тоа полека се разрешува. Еве оваа година и Фондот за здравство стави во својата листа дека ќе плаќа за генетска диагноза, нешто што предходно немаше генетски тестови во Фондот за здравство за ретките болести, сега ќе ги има. Што значи таа генетска диагноза? Може генетски тестови, извинете. Добро. Во процесот на побрзо диагностицирање, откривање, можеби за идните генерации како оди тоа? Оно што Весна помина е оно што ние велиме диагностичка одисеја. Или ако се сетите од историја одисеја што значи, нели? Стара Грција баш диагностичка одисеја. Многу не само диагностичка, јас нешто што е оригинално го велам, па и терапевска одисеја. Значи не само да доете до дијагноза, да доете и до соодветна терапија. Значи имате минимум 8000 болести. Значи тој пат е многу долг. Треба да поминете низ многу стандардни клинички тестови, инвазивни лабораториски процедури, взимање на материјал како кај Весна, сепак е тоа инвазивно взимање коски на срцевина, да кажеме да треба се земе бубрежна биопсија или некаква друга биопсија. Значи, поминувате низ многу процедури и на крајот немате дијагноза. Благодарејќи во на големиот напредок на генетските техники во задниве 10 години, значи кога се успеа да се секвенционира, значи точно се определи она информација во нашата ДНК,
значи со современи генски методи, како што е секвенционирање на целиот екзом, дојде до една револуција. Значи, еднаш нагло, огромен број на болести, значи моногенски заболувања, се имат генетска диагноза. Имат многу точна и многу прецизна диагноза. Што ово возможува? Ово возможува пациентот прво да ја има клиничката диагноза, која што многу била погрешна. Еве, јас работам, јас се сеќавам во своја пракса, имав некакви диагнози и сега, благодарејќи, после 30 години која моите пациенти дојдоа до диализа, јас одев као консултант на нефролошка клиника. Како млад бев незрат, немав знаење. Сега имам знаење, но не можам да поставам диагноза, бидејќи со времето клиничката слика се менува. Благодарејќи на генетската диагностика, успеавме да ја коригираме клиничката диагноза и на некои пациенти да им овозможиме трансплантација. Дали смее да се трансплантира, може, како е ризик. Тоа буквално дава широка слика на риза. Да, второ, да направиме скрининг, значи испитување кај фамилните сродници кои што се под ризик. Тоа е многу битно додека болеста е уште во асимптоматска фаза, додека немате симптоми да вие започнете со терапија. И трето, ако не можеме нешто да помогнеме барем на тие семејства каде што имаме некој заболено дете или возрастен со генетска болест, така, да им помогнеме да барем да имат здраво потомство. Значи, тоа е голем допринос. Многу аспекти може многу да се збори за ова револуција во ова генетска диагностика. Не велам дека тука имаме и други проблеми, имаме етички проблеми, така се отварат, но сепак многу голем напредок, многу големо забрзување на она диагностичка процедура. Значи, со односу од 3 милилитра крв, но треба. Но и тука треба да имате експертиза. Видите, Ману работи голем. Значи, постојат експерти. Експерти се кај нас, експерти у светот и треба тој пат што вели Весна, као што они помага да се најде пат до експертот, како за диагностика, така и за третман. Кога зборуваме за нефрологијата, вие сте детски нефролог, споменавме, можеме да зборуваме за колку всушност ретки болести во поглед на таа нефрологија може да зборуваме. Па ја искрено не знам она што работам која не е ретка болест. У нефрологија единствена не ретка болест, честа болест е уринарна инфекција. Значи се друго има некаква генетска основа или акутен отказ на бубрези. Значи се друго има некаква генетска основа или генетски ризик фактори. Знаете, може да е стекната болест, али да имате ризик фактор. Дали кај некој еве ја скоро прочитав, значи не знаев, еве видите, цел живот се учи дека и да добиете сида, видите, има 1 или 2-3% овај популација која што никош нема да ја добие сидата, бидејќи има генетски одбранен фактор против вирусот на сида. Тоа не го знаев. Се учи цел живот. И ние да дознаеме нешто ново. Висна, имате ли официјално информација колку лица со вашата болест Гоше? Да. Има во Македонија? Околу 12 пациенти се во прашање, ама се диагностицираат и нови. Децата ни пораснаа, така да сите станавме возрастни и од детска клиника се префрливме сега на клиниката за хематологија, каде што многу фино не примија. Иако ни беше страв да се префрламе, затоа што кога си не знам, онака едно 30 години во една клиника и сега наеднаш во друга. Па буквално втор дом, мислам, си ги знаеш и сестрите и докторите, си пензионирал 2-3 доктори во едно време. Така е, мислам, таму беше и доктор Муратовски, доктор Софијан, мислам, многу имаше доктори, специјалисти и се уште ги има. Мислам, јас детска клиника секојаш ке си ја осеќам како втор дом и секојаш ке си одам таму на посета на докторите и на сестрите, а и со тоа и на пациентите. Многу е важно што имаме толку специјалисти во една клиника, затоа што токму поголемиот дел од ретките болести се токму генетски, 85% од нив се генетски и затоа и се откриваат во раната возраст, кај децата. Многу често дури ни се случувало да немаме некој експерт за некоја ретка болест кај возрастните, па да мора да го пратиме кај децата да го видат, кај педиатрите, па потоа нели да се едуцираат и овие што се доктори за возрастни, за да може пациентот некако да ја премине таа граница. Не е едноставно. Многу ме радува фактот дека студентите на медицина покажаа голем интерес кон ретките болести. Значи сега за денот на ретки болести, Македонската асоциација на студенти по медицина направи предавање за ретки болести на кои присуствува повеќе од 300 луѓе. Значи имаше полн амфитеатар, имаше луѓе надвор што стоеа и сакаа да влезат, али немаше веќе каде да седнат. Значи таквиот интерес ме радува затоа што тие се луѓето
кои подоцна ќе дојдат и ќе бидат нашите доктори. И ќе се залагаат, абсолютно. И треба да се залагаат, затоа што ние како пациенти се залагаме и за нашите права во поглед на здравствени услуги, во поглед на тестови, контроли, во поглед на лекови, но ако ја немаме поддршката на докторите и нивното знаење, тоа што е многу тешко ќе оди. Затоа што пред здравствените институции експертското мислење е доста важно, затоа е важна и комисијата за ретки болести, каде што еве 15 доктори специјалисти од различни клиники, значи без никаков надомест работат во таа комисија и тоа е многу важно. Вике, го имаме и првиот гледач, па да го поздравиме. Добро утро. Добро утро. Ве поздравуваме по вилата да го чуеме прашањето. Поздрав до докторот и до емисијата. Поздрав. Сакам да прашам, дали со оваа ДНК добра, ќе се дознае дека дали детето има ретка болест? Ние на една внуче имаме. Имаме сега земено, на ендокринологија дефме. ДНК му взема, се уште не ни се готови резултатите. Дали со тоа ќе се покаже дека детето дека има ретка болест? Има забелување на јазикот, говорот, веќе се неразбирлив, ракичките со пишувањето вака промени има, некои тикови вака со очите, оксито вака го подига нагоре едното, тикови некои праве. Добро, значи веќе забележувате во неговото однесување, нешто што... Да, да, да. Сметате дека не е надобно. Веќе тие знаци ги имаме, се бореме, со неврологија одеме, на ендокринологија сега одеме, со терапии. Да. Ви благодарам и веќе добиете образложение од доктор Тасич. Каде можеме, ќе ве молам, како можеме до доктор Тасич да дојдеме? Јас одамна сакам да опинеме... Извинете, ама јас не сум експерт ниту за неврологија, ниту за ендокринологија. Секако дека е добро да има мултидисциплинарен пристап, како што представам кај вас, значи ангажиран е и невролог, и ендокринолог. Значи, вашето внуче има одредени проблеми, кои што, оно велиме, фенотип. Значи, оно што е надворешно, што може да се види, што може да се идентифицира. Секако, дека колеги ве поставиле индикација за правење на генетска диагностика. Да се разбереме, генетската диагностика не е секоја 100% сигурна. Значи, тој процент варира од, да кажеме, 10% до 70%, па некојаш и 100%. Значи, патот до и генетската диагностика не е баш лесен. Некојаш многу лесно, но остануваат пациенти кои што и покрај таа генетска диагностика се нерешени. Еве, јас ќе ви кажам, бидејќи ја работам со конгенитални аномалии на бубрезите и уринариот тракт и ние имаме одлична соработка, научна, истражувачка со Harvard Medical School и така натаму. Јас имам прачено генетски материјал уште пред 10 години, ДНК од пациенти, ме разбирате. У она време се работило со некакви попрости технологии за ДНК анализа и сега кога дојдовме у ова ера, значи ова експлозија, револуција, најсовремени технологии, каде што можете за неколку дена целиот геном пациентот да го идентифицирате, добиете, јас добивам наоди многу битни за фамилијата, да кажеме на тој пациент не можеме помогнеме, али може да даде многу значаен генетски совет за неговото потомство. Јас имам проблем сега после 10 години да тие фамилии ги идентифицирам и да таа информација им ја пренесам. У секој случај, моиве колеги, консултирајќи ману, веројатно и странски лабораторији, тоа го правиме, врз база на личен ентузијазам, контакт и молба да бесплатно се направи, ќе се обидат да направат диагностика. Ако во моментот не може да се направи диагностика, таа ДНК стои, таа ќе се ретестира после 2, 3, 4, 5 години, бидејќи се нови, понови гени се наоѓаат секој, да кажеме, месец, нови гени имаме у педијатрија и таа ДНК не се фрла, таа се ретестира, бидејќи информацијата може да се добие после година, 2, 3, 5 и така натаму. Добро, за жената само да ја одговорам, ако може. Значи, специјалистите на ендокринологија и на неврологија што се на детска клиника се стварно добри и мислам дека ќе го најдат резултатот. Сега таа рече дека се уште не е готова генетиката, значи ги фаќа и по месец дена додека, значи тие ќе добијат резултат, ама треба тоа да го изанализираат и да ги најдат точните информации што им се потребни за да можат да дадат диагноза, а понатамошно да можат и да предложат и некаква терапија и лекување.
јас мислам дека во наредните месеци секако ќе си ја добијат диагнозата, доколку ми е потребна дополнителна помош за истото, слободно нека не побара. Да, би сакал јас нешто да додадам на овој коментар на Весна. Видите, ние до сега работиме на тој начин некаква научно-истражувачка соработка, каде што ние не можеме да диктираме. Ве молам, ставете го овој пациент, дајте приоритет. Да. Инако, ако идете у комерцијална лабораторија, вие можете да ги имате наодот за месец-два, али ќе платите 2-3 4000 евра. Благодарејќи сега на ова новата, да кажеме, од фондот, услуга од фондот, дека преку МАНУ, тоа ќе се овозможи, се надевам дека диагностиката ќе биде побрза, но се плашам колкав ќе биде капацитетот на МАНУ, колкав буџет, бидејќи одеднаш нагло ќе има многу пациенти кои што ќе се работи сепак, која сите ретки болести, одат ќе биде огромна бројка. Иначе 12 пациенти гоше, 3 пациенти дентова болест, 5 пациенти леве синдром. Разбирате, тоа се све мали кои ќе се обираат, ќе биде стотини пациенти кои што ќе барат генетска диагностика. Да. Весна, споминавте од рана возраст, се соочувате нели со... Дали е наследна вашата болест? Да, наследна е болестта на гоше. Затоа, кога се мажев, морав да го испитам маш ми дали е носител или е на таа болест. Прво, и да го информирам прво, нормално. Тој предходно бил информиран. Предходно си беше информиран. Не, се тај, се крија. Зарам. Јас бев многу искрена, кога се запознавме, беше 2010 година, кога всушност ја добив и првата инфузија преку донација преку Дженземе Санофи компанијата за тоа што бев веќе критичен случај на кој му пука ребра од гушкање, па морав да му кажам за тоа што ми пукна ребро. Да. И го однесов на терапија и му казав дека ева, вака ќе ми биде мине животот, мислам нема како поинаку. Не си замина, не си замина. Да. И кога решивме да имаме дете, да го испитавме и затоа што тој беше здрав, во тој случај одлучивме дека да, ќе имаме дете за кое знаеме дека е носител на болеста, затоа што сум јас сум болна, тој е здрав, така да кога ќе порасне Хана... Тоа по дефолт е носител детето? Да. Да. Добра. Затоа што јас имам две болни, тој има две здрави, детето прима едно од едното, едно од другото, добива едно болно, едно здраво. Да. Така да мора. Нема, и што е сега со Хана? Хана е само носител, значи нема симптоми, нема здраво дете. Фала Богу, се надевам дека ќе биде така. Сега кога ќе порасне... Само да потенцирам, таа го носи тој ризик. Да, само значи, да не си фати дечко носител на болест. Значи, кога ќе порасне и кога ќе сака да има деца, незиниот маж ќе треба да се тестира за да се осигура дека ќе може да имаат здраво потомство. Па тоа е многу мала шанса да најде. Па многу е мала, ама се наоѓаат, мислам. Па Ива мајка ми од Битола, татко ми е од Кратово и се нашла со мутацијата, а предходно во семејството нема ниту еден болен. Мислам, значи се носел. Вашите родители се носители исто. Носители, двајцата носители. Така се пренесува преку двајца носители. Колку е носителството на гоше во Македонија? Еден на 60, на 100? Е па само 12 луѓе имаме. Не, добро, не, а колку е оно? Знаеме Македонија, колку? Немаме се уште точна епидемиологија, се испитуваат во ману случаите. Така да мислам дека ќе има добра анализа за некое време кога ќе се испитаат сите пациенти и семејствата нивни, ќе се има некоја поточна анализа. Убаво што вака јавно зборувате, верувам дека голем дел од луѓето ќе се пронедат. Дали се уште има стигма кога станува збор за ретки болести? Дали луѓето се уште си ги кријат, родителите си ги кријат своите деца наместо јавно да зборуваат и да се помогне на тој начин? Стравотна стигма. Стравотна стигма, бидејќи работам и знаете, многу е тешко, прво дијагнозата не се прифаќа, дали е тоа клиничка, дали е генетска дијагноза, не се прифаќа. Друга работа, мене ми доаѓало да исконтактирам со некои фамилии, знаете, таа информација треба да се каже и на роднините и на другиве. Има ретки болести, например, Алпортов синдром у Македонија. Греота е да информацијата не се пренесе на другиве. Но ние, како медицински професионалци, сме обврзани на чување на лекарска тајна. Да, а така може да се заштитат и останатите членови во семејството. За жал. Знаете, реагирате емоционално, али од друга страна етички сте обврзани да не смеете да изнесете. И тоа е страшно, а може да се прекине. Сепак, постои некако егоизам кај нашите луѓе. Има луѓе кои што се топли, кои што се добри, хумани, но се среќава и оној друг дел.
Иако пак малце сме понапред од порано, морам да кажам, значи кога во 2012-та се обидувавме да разговараме со пациентите и родителите дека мора да ја раскажат јавно својата приказна, беше многу тешко и многу малку луѓе се охрабрува и благодарна сум на тие што се охрабрија, затоа што заради нив се охрабрија и многу други. И заради нив почна толку многу да се зборува за ретките болести, што дури некои луѓе сакаат болеста да им е ретка, да не им е честа, затоа што поубаво им било да им биде ретка, поубави биле ретките луѓе. И тоа многу ме радова. Иако се уште ги има тие стигми, особено во руралните средини, каде да. Што каде што сметаат дека, не, ако кажат дека едното дете им е болно, дека другите деца нема да можат да се мажат или да се женат, затоа што се ќе се плашат луѓето дека ќе им се пренесе болеста. И тука настанува тоа криење. Дури се случува еве сопругата да крие од сопругот здравствената да. Книжка. Имавме таков случај каде што на крајот сопругот откри дека прво се откри дека децата се болни, па после откри дека и жената е болна. На крајот се спакува и замина во Германија со се сите, цело семејство, за да го добијат вистинскиот третман кој тогаш не беше достапен во Македонија. Тие не знаеле зашто станува, жената не знала претходно дека го криеше тоа, го криеше тоа, не сакаше да го каже и беше страв дека нема да ја сака мажот, дека ќе ја остави. Тоа се тие животни. Иако и тоа се случува, се случуваат разводи, мислам, никогаш не е лесно да се гледа болно дете, не е лесно воопшто да се соочуваш со болест која е доживотна и која многу често е фатална. И разбирливо е, мислам, затоа ние и понудивме и психолошка помош во здравствениот. Тука сакав да те прашам, Висна, ќе ми го дадете и вашиот коментар, докторе, во однос на на таа психичка слика, како што иве вие, бидејќи Висна ни опишавте детално од почетоците до погрешната диагноза, до доаѓањето до точна диагноза, вашите родители и така натака. Колку е важна таа психичка потпора во тој процес на осознавање, верувам дека е важно, меѓутоа сакам да кажам, ако ја имате, предпоставам, поддршката од околината, ќе бидете посилни во борбата. Дали вие имате трауми од тоа време на нели одење по болници? Имам травма од лежење на болница. До ден денес не јадам банани, пошто само банани ми дава. Не можам ни да ги замислам. Нема, вие се светла точка во овој свет. Страшното беше што како дете не разбираш и никој не ти објаснува. Само ти вика дека не ти е добро и дека треба да седиш на болница за да видат што ти е. А од друга страна, ти како дете не сваќаш дека не ти е добро, затоа што мислиш дека ти е добро. Немаш никој... А реално, јас си бев навикната да живеам со болка. Со болка во стомак и во коски, јас живеев толку многу години, што кога се стабилизирав со терапијата, јас отидов на доктор да прашам зошто не ме боли, што не е во ред со мене. Пошто се така навикнуваш. Така си смитала дека тоа е нормалното. Тоа е нормалното. Мора повеќе да се зборува. Првата важна точка е поврзувањето на семејствата. Прво тоа го правиме. Значи, едно семејство со ретка болест, друго семејство со иста таква ретка болест. Кога ќе се спојат, е многу различно. Значи, затоа што тие ќе си ги знаат, истите маки ги имаат, истите проблеми и предизвици се соочуваат, особено кога ќе споиш некој што сега родил бебе со ретка болест, а го спојуваш со семејство кое има 21 годишно дете со таа болест и кога ќе се видат тие, веднаш се смирување, значи онај почетниот шок станува прифаќање. Кога вие се прифативте себе си, претпоставам дека сте имале момент. Да. Нели нормално? Па не сакав ни аз да си ја прифатам болеста, особено затоа што ја немав терапијата и мислам дека. И прашањето беше и на која возраст сваќате што ви се случува? Затоа што нели како деца не може да перцепираат или велите кај сите е различно, кај сите е различно. Морам да кажам дека во текот на работата со здружението запознав деца кои се многу посвесни од своите родители, а се деца кои имаат 10 години. Созреани пред време. Толку се созреани пред време затоа што болеста ги направила да бидат такви, да бидат силни, за да не ја гледаат, за да ја намалат таа болка што ја чувствуваат родителите. Е тука се тие психолошкото советување е потребно. Затоа и сакавме да го дадеме така бесплатно и за пациентите и за семејствата, значи не само за пациентите. Семејството. Целото семејство да може да оде на психолог и заедно да разговараат за тоа што со кое се соочуваат и да го прифатат. Тоа е вашето здружение? Да. Ќе ни објасните малку подетално, ќе го слушнам и вашиот коментар доктор Вилибор во врска со тој психолошки пристап, но имаме двајца гледачи кои што не чекаат, па да ги слушнеме. Добар ден. Здраво, поздрав до вас во студиото.
Поздрав и до вас, повелете. Сакам да прашам, јас сум носител на хепатит Б. Дали влегува во ретки болести? Има биопција правена од црниот дроб, така се утврди дека сум носител на хепатит Б. Примав лекарства 2 години и сега останав бремена. Дали тоа ќе се пренесе на плодок? Дали... Добро, како, не знам, ви благодарам. Уште едно прашање, па ќе дадеме одговор. Добар ден. Ако е следниот на линија, да го вклучиме. Ало, добар ден. Повелете, ве слушаме. Сакам информации да добием каде може да го најдеме докторот. Докторот е детски нефролог на клиниката за детски болести во Скопје. Некој друго прашање во врска со никаква диагноза, ретка болест? На детска болест ли? Како се вика докторот? Доктор Велибор Тасич, инаку педијатар и детски нефролог, значи ќе го најдете на клиниката за детски болести во Скопје. На оддел нефрологија. Ако е тоа се, ви благодарам. Мислев дека имате уште некоја прашање. Добро, за хепатит Б? Па, тешко би можел да дефинирам дали е ретка или честа болест. Тоа сакам да прашам, па, како се дефинира? Видите, ако нема дефиниција, терапија? Дефиниција е 1 на 1000 и 1200 ретка болест. 1 на 2000. Да, 1 на 2000. Различни овај критериуми за инфективни заболувања. Но да кажеме таму кај што хепатитот е ерадициран, кај што програмот на вакцинација иде 20 години одназад, значи тамо е стварно ретка болест, али не е проблематично да хепатитот се лекува денеска. Значи, доста успешно се лекува. Многу е растегливо да се каже дали ретка или не е ретка. Јас и не сум од таа област. Тој не е толку битно, а лек? Да, постои лек. Не, без оглед. Значи, имате и ретки болести, каде што и постојат, она е пак ретка болест, каде што постои лек. Тешко за инфективни болести да се каже, ако имате епидемија, тогаш е многу често. Да. И тоа е друго, да. Само би ја советувала жената што се јави, значи што ме трудна, не знам дали веќе се советувала со гинекологот и дали веќе му кажала дека е носител на хепатит Б, нека го направи тоа за да направат консултација и да ѝ даде понатамошни насоки, да, насоки како да се справува со истото, за да не настанат проблеми подоцна во текот на бременоста. Најдобро е на почеток тоа да се реши. Да, не е вакцинирана на време, тогаш у период кога немало вакцини. Доктор Тасич, ајде малку околу тој психолошки пристап за семејството, за носителот на болеста, бидејќи најчесто нели тоа се случува во детски денови. Да. Вие сте нели на клиниката за детски болести, па можете од лично искуство да го пренесете. Видите, јас пак во врска со тоа би се надолжал на таа стигматизација. Стигматизацијата се уште е присатна, се уште се крие. Ние со Весна и со госпоѓа Лолеска организиравме симпозиум за Алпортов синдром, една ретка болест, мултисистемска, каде што покрај бубрежни проблеми постојат и проблеми со слухот и со видот. Тоа беше еден симпозиум во Охрид, каде што обезбедивме апсолутно бесплатен престој, без котизација, значи за семејства и за пациенти со ретка болест, не само од Македонија, и од регионот. Молевме, луѓево не доаѓа, се крија. Ретки се луѓе како Гордана Лолеска, која што еве сите ја знаеме, и со незината поштенска марка за ретки болести така натаму, кои се толку храби и како Весна, значи да ја кажат својата историја, да, своето искуство го пренесат на другиве. Апсолутно се слагам дека психолошка подршка е многу битна и, како што кажа Весна, не само за пациентот, за детето, туку и за целото семејство. Целото семејство треба се справи. И не само родителите, туку и здравите деца и брачињата. Како да се справите со дете кое што има една болест? Јас имам личен пример од фамилија од Белград, каде што девојчето има една многу ретка болест и која што е, може на моменти да биде агресивна. Но сестричката толку е научена, она вели, Ива не е лоша, Ива воли вас, само она не зна, затоа она вас бие. Значи, многу е битно да се делува и кај здравото, дете, бидејќи тоа ќе му биде потпора цел живот. Да го научите на правилен пристап. Пристап. Понатаму, во однос на стигматизацијата, ќе ви кажам еден конкретен пример од моја пракса. Се работи за едно машко дете на 10-11 години, не се сеќавам, кое што се откри една ретка генетска болест, потврдена генетска диагноза од Колумбија Юниверзити. Значи, и у тоа дефинирање фенотипот, ние откривме дека детево има и перцептивна глувост. Значи, слабо слуша. Но таткото тоа го потврди, бидејќи он тоа веќе го примети, и он е музичар. Аха. Музичар. И јас тогаш советував да детето почне да носи апарат. И родителот страотно одбиваше.
Значи, кај мене се создаде толкава верзија према родителот, јас и прекинав тие релации многу ладно, многу професионално, и родителот се фокусираше на бубрегот, не на слухот кој што беше во моментот актуелен. Јас имав таква негативен став према родителот, но што се случи на едно од контроливе, сепак го замолив родителот кој е музичар, еве не дозволувате да се направи да носи апараче, хајде да направиме процениме како е слухот кај детето. И одам јас со таткото и со детето во аудиолошки центар, се прави тестирањето и гледам родителот стои до детето и цело време го храбри, му дава знак и гледам тој човек има многу позитивна, го сака детето, што се случува. По завршениот преглед седнувам насамо со таткото и викам: гледам дека ти си емотивен човек, дека го сакаш детето, кажи ми што е проблем, зошто го одбиваш апарачето и така натаму. Е, вели доктор, лесно ви е ваму Скопје, ние сме у мало место у Неготино, не знам каде бе, Кавадарци, тоа детенце никогаш ни женска ќе фати, сите ќе го стигматизира, лесно ви е ваму Скопје. И гледате. Да, гледате на што си се свидува. Тоа е наша реалност. Не, тоа е жалостно, затоа што треба повеќе да работиме на прифаќање на работите. Значи, Македонија е многу мала земја, 2 милиони луѓе не се многу луѓе и сите сме различни и секој носи нешто во себе. Значи, луѓето што мислат дека се здрави само нека размислат дека Human Genome Project покажа дека секој од нас носи минимум 5 мутации на гени кои некогаш може да се појават во некоја болест, дали порано или покасно во животот. Така да никој од нас не е имун на некоја болест, никој не е исклучен. Сите сме различни и сите сме убави на свој начин. И внатре и надвор. Така да, треба да се прифатиме и да работиме нашето обштество да биде поубаво за сите нас. Тука се работи, докторе, за само едно апаратче во ува. Да. А замислете да ви се роди или такво дете, со било каква попричаност. Да. Страшно и жално е што видите реалността во која што живееме. Да. Имаме нов гледач. Добар ден. Ало, добар ден. На линија, добар ден, повелете. Пред се поздрав до гостите во студиото. Поздрав и до вас. Се јавуваме од Делчево. Повелете, господина. Значи, вака, јас моментално 8 години се лечам од диабет. Но многу редок тип на диабет, докторот сигурно има слушаното за бритал диабет. Како уштеднаш? Бритал диабет, 0,03% читав на интернет дека е застапен во светот. Јас веќе 8 години се лечувам на ендокринологија, но мене гликемиите никако да ми се регулираат и нонстоп се менуваат инсулини, ми праќаат ДНК анализи. Професорот Гучев ме водеше неколку години. Значи, имам мутација, ми рекоа, на некој ген во ДНК, кој што не дозволува да станувам едноставно резистентен на било кој тип на инсулин. И веќе неколку пати јас паѓам во хипергликемија со над вредности 50, 60 и дури над 80 милимоли гликемија. Последниот пат, значи, едвај ме оставили жив во живот. Срцето ми попушто, притисокот ми бил од куцајте на срцето под 10, на апарати сум бил и ме чудно и денес како се уште јас сум жив. Значи, ми кажа дека тоа професор Гучев рече, тоа е многу ретка болест, вика, од цел свет, кој сака нека дојди, нека подпише, господине, вика, која болест ја имате вие. Значи, вика, може во Австралија, во Перт, било многу совршено, таму да се дојде до тој ген, да се најде кој ген е мутиран, но лек нема. Професорката Перцан, Викторија Перцан, сигурно ја знаат, ја знае докторот. Пред да замине во пензија ми рече, Аце, ке мора да се помириш со тоа во животот, дека твојот диабет е таков, нестабилен и никош нема да може да се регулира, така што кога сака ќе биде 40, кога сака ќе биде 4. Ебе, јас веќе од последната кома, значи, едно 2-3 недели, сум ослабен премногу. Не знам како да објаснам понатака. Значи, и во Шведска, и во Данска, гад антителата. Докторе, ве молам, дали правилно го кажем, гад антитела. Да, тие треба да се по 10 милимоли.
кај мене се 1694,99. Професорот Чедо Димитровски се крстеше кога го види резултатот. Вика, не е можна, автоимуно заболување. Вика, ова не е можна, вика, ова е војна во твојот организм. Да. Ви благодарам многу. Не знам веќе кај да се обртам и кај да побарам помош. За жал, ова е многу чиста слика за луѓето кои што имаат. Комплексен проблем и лутање и така натаму. Видите, диабетот, не сум експерт за диабет, али оно што знаем е полигенска болест, која што не се знаат кои се гени се вклучи, не е тоа еден сет од гени, но оно што има, што е типично за педијатрија, да таму постојат и така речени моногенски форми на диабет, каде што постои јасно дефинирана генска промена. Јас не знам за господинот точно за што се работи, каква промена, бидејќи колегата Гучев работа и така натаму. Но, едно да ви кажам, не треба да губите надеж, бидејќи доколку се открие кај вас генетска форма, секој откритие на нов ген, на нова мутација, значи можност да се открие патофизиолошки механизам на болеста и да се дојде после до соодветен третман, персонализиран конкретно за дотична особа, за дотична група на луѓе со ретки фенотипски карактеристики, еве да кажеме како што е кај господинот. Значи, не треба да се губи надеж, генетиката иде напред, имаме персонализирана медицина, као што имаме лекување, секој канцер не се лекува на и униформно, него индивидуално према генетски профил на одредната индивидуа. Конкретно за ваше опрашање, кое што е многу комплексно, не можам да ви одговорам, али можете повторно да се консултирате со професор Гучев, да се апдатира, се види докаде е стигнато со генетиката на диабетот и кои се можности за третманот, или кои ќе бидат третманот, или може да се влезе у некој трајал, значи у некој покус. Вие знаете... Во клинички студии. Во клинички студии. Знаете да таа терапија е страотна скапа, годишно, да кажем, под 300.000 евра, долара не е, но ако се влезе у клиничка студија, вие имате шанса, бидејќи и фармацевтската компанија која што ќе го произведе лекот, е етички обврзана, доколку it works, доколку тоа е ефикасен, да го даде бесплатно на пациентот понату. Тоа е наша шанса за Македонија. Да, клиничките студии се голема шанса. Значи, за жал, само за 5% од ретките болести кои се 8000 постои некаква терапија, за другите се уште не постои. Се истражуваат, има многу клинички истражувања, многу фармацевски компании работат на различни терапии. Откриваат како не. Еве сега го имавме нели да се открие спинразата, што беше лекот за спинална мускулна атрофија, а за истата болест сега ќе излезат уште 2-3 ликови од други фармацевски компании, што значи дека има можности да падне и цената на истиот кога има повеќе терапии, да. Тоа е нормално и тоа е добро. Се работи на многу различни болести. Еве, за Ниман Пикце се работи, на нов лек се работи, за АЛС, за Алцхемер. Значи, за толку многу болести се откриваат некакви си сега генетски терапии, што ги нарекуваат. За жал, тие се ужасно скапи, од милион евра годишно, не 300.000, току до милион стигнуваат, што е ужасна цена. Но, еве, работиме и регионално. Сега ќе имаме регионална конференција во јуни месец во Македонија, од 7 до 9 во Струга. И таму ќе се собереме и пациенти од регионот, и доктори. И сакаме да разговараме како би било можно да ги донесаме тие клинички студии тука во регионот. Затоа што често клиничките студии се лоцираат некаде во Германија, во Италија, во Франција, но многу ретко доаѓаат на Балканот. Најблиску што дошла до Македонија биле во Бугарија, па преку, нели, преку врски и комуникации да се префрли пациентот од Македонија во Бугарија, за да може, нели, да влезе на таа клиничка студија. И мислам дека една ваква регионална соработка би ни помогнала. На клиничка студија или тоа се... Толку имало. Сите кои што се квалифицираат, знаете, треба да се квалифицирате за таква клиничка студија, треба да сте погодни да имате клиничка, биохемиска, генетска диагностика, па не само генетска, туку одредена генетска диагностика, одредена мутација, не сите мутации, ме разбирате. Значи, треба се квалифицирате. И затоа многу е битно да покрај клиничката диагностика иде и генетска диагностика, за да на некој начин имаме возможност на нашите пациенти, дали се деца, возрасни, да влезат во тие студии. Да. Висна, човекот кој што не сами може да се приклучи во вашето здружение, мислам дека дури таа психолошка линија за
Како беше да, за линија за помош, за психолошката помош инаку е обезбедена од страна на Неокортекс, значи Ивана Хадживанова е психологот во Скопје работи и кај не одат пациентите, значи дури не мора ни да ми кажуваат мене пациентите или да се членови на здружението. Значи тотално анонимно, тоа сакате да тотално кажете, дискреција анонимно, за гарантирана... може директно да си одат во Неокортекс кај Ивана и да си закажат термин. Единственото од Ивана што го знам јас се бројки на луѓе дека не знам 15 луѓе отишле и побарале помош. Толку. Да, мислам дека на пациентот ќе му годи да биде дел од вашето здружение со оглед на неговата ридкост во дијагнозата и со оглед на таа психичка тортура која што претпоставувам ја доживува заради се она што му се случило и се уште му се случува. Едноставно, знаете кога доктор ќе ви каже тоа е не се знае или со вашата состојба, да, верувам дека се тоа тешки травми, така што топло препорачуваме да бидете во здружението Живот со предизвици колку толку да добиете никаква потпора и помош. Имаме нови гледачи, претпоставувам и последни за ова денешно издание. Добар ден. Добар ден. Повелете. Јас сум мајка на 7-годишно девојче. Добра. Таа е со дијагноза конгенитална катаракта. Девојчето е оперирано средено све. Е, сега ми интересира, бидејќи разговорот веќе оди во таа насока, да го прашам докторот дали знае да ми каже кај не бидејќи е вродено. Не е генетско, ние ја испитувавме и генетски. Колка ви се шансите, значи да една ден треба да биде мајка, здравје нека, колка ви се шансите болеста од вродена да премине во генетска, значи да ни неизините деца да ја имаат или внуци. Добро, ви благодарам. Ајде уште еден гледач, да не чека. Добар ден. Ајде, ако е си уште на линија да го вклучиме, дали се слушаме? Добро, веројатно се исклучи. Не можам точно прецизно да им одговорам на гателката, бидејќи вродената катаракта, заматувањето на нели на сочивото, може да има различна причина, може да има метаболичка причина, значи некаков дефект во метаболизмот, може да има некаква инфективна причина, некаква инфекција во тек на бременоста и може да има некаков синдром, генетски синдром. Значи, ова дете бара пред се добар преглед, добар клинички преглед. Метаболичка обработка, генетска обработка. Видите, денеска, значи, иде whole exome sequencing, порано се работеа таргетирано, 1, 2, 3, 4 гена, што најмногу клинички ви личи. Значи, кога ќе се исцрпат овие можности, се види дали постои некаква причина, да кажеме, инфективна или некаква метаболичка, онда би се ишло на ова генетска диагностика, но како што ви велам, одговорот не е 100% позитивен. Може да е 30, 50, 70% позитивен. Све зависи од испитувањата и не можам да ви кажам колкава би била шанса да се пренесе. Најверојатно би била претпоставувам некоја мала шанса да се пренесе. Мајката ако фамилијата спомна дека нема, правеле генетски испитувања. Прашање некакви... е што се правило, како се правило, дали... Мора да се консултира со генетичар. Потребно е прво добра клиничка обработка. Да. Значи, секако офталмолог, онда педијатар, метаболог, тој мултидисциплинарен пристап, прво обработка, па потоа генетика. Нема никој од на прва да ви прави генетика. И оние што прават генетски студии ни се обраќаат нас да прашаат дали ви одговара, најдовме некаква мутација, но дали одговара фенотипот, дали имате такви клинички знаци, вие можете многу да најдете едно со тоа секвенционирање. Сега не можеме да се крстиме околу exome sequencing, е моќно средство, се диагностицира, но да. Имате и многу лавиринти. Значи ќе добиете многу мутации, многу варијанти за кои не знаете дали стварно се причина за болеста или се некаков bypass продукт наод, да кажам. И тоа е тешка работа. Вие може за 3-5 дена да се секвенционирате, али анализата е тешка. Та, и таму се вклучува пак клиничарот, пак постои така комуникација нели помеѓу генетичар, помеѓу лабораторија и клиничарот, дали тоа одговара? Често ве прашуваат ако родителите првото дете име со некаква ретка болест, дали вторите, трети деца и така натака деца ќе имаат? Секако, тоа е прашање, тоа треба се одговори. Да. Што им одговарате? Но, зависи од случај до случај. Зависи од случај, ако е јасна диагноза, многу, ако е јасна моногенска болест, имате јасна диагноза, многу лесно ќе одговорите. Или е доминантно, или рецесивно, како во случајот на Весна, но ако немате сигурна клиничка или сигурна генетска диагноза, онда е предпоставка. Зависи од начинот на следување. Мислам, јас имам брат и сестра кои се здрави, не се ни носители. Значи,
шансата дали ќе биде некој здраво или болно дете мора да се провери. Значи имавме случај со Гоше тип 2, каде што првите две деца им умреа, на првото не им дадоа диагноза, на второто им дадоа диагноза, пошто на второто им дадоа диагноза, за третото, тие веќе си направија испитување генетско, значи додека го носеше детето, за да види дали ќе биде здраво или не, кога види дека ќе биде здраво, конечно добија во фамилијата здраво дете. Затоа што тој стрес да добиеш уште едно болно дете кое ќе ти почине. Пишуваш животот со со такво дете, а не па со повеќе. За жал, тишка е сликата на животот кој што го имаат лицата со ретки болести. Има многу што да се зборува на оваа проблематика. Јас би сакала Весна и повторно да се дружиме затоа што многу малку работи отворивме, а има многу работи што ве засегаат тргнувајќи од тебе како некој носител на ретка болест, а верувам дека има и многумина. Официјалниот регистар има точна бројка кај нас во Македонија, само на Косово? Од прилика околу 450 се регистрирани, очекуваме бројката да достигне и до 2000. И рачунајте дека има и други ретки болести кои не се внатре во тој регистар, како што е хемофилија, хормон за раст, цистична фиброза, кои имаат посебни регистри. Така да, има уште болести. Закажуваме второ дружење. Мора да ве почестам со едни чорапчиња од Quick Socks. Повидете, изберете се. Денес е 21 март. Светскиот ден на децата со Даунов синдром. Знаете дека се носат шарени чорапи. Увисна, едни од побавите си одбравте. Со пингвини. Да, денеска облечете шарени чорапи со цел или одбележување на овој ден на лицата со Даунов синдром и давање поддршка ете не само на лицата со Даунов, едноставно на луѓето со ретки болести. Ви благодарам многу за убавиот разговор. Благодариме за поканата. Не заборавајте, никој не е исклучен од можноста да биде редок во светот. Сите сме носители на некаква, како рековме, генетска мутација, така што научете да живеете со различностите, научете ги вашите деца да ги сакаат другите деца кои што се малку поразлични од нив. Ви благодарам многу за вниманието.